Министерот Филипчо очекува до крајот на летото да стигнеме колективен имунитет, доколку се има предвид бројката на вакцинирани граѓани. Во моментов процесот на вакцинација е со намалено темпо, сепак предстојниот викенд во земјава се очекува да пристигнат 500.000 дози на Синова, како и 100.000 дози на вакцината Pfizer преку COVAX механизмот. Веќе е направен планот како ќе се распределат согласно бројот на пријавени граѓани по градови, вели Филипчо. Во овој момент се вакцинирани нешто под 300.000 со оваа следна количина на вакцини која што доаѓа уште 300.000 граѓани, тоа се 600.000 граѓани, 50% од вкупната популација која што имаме идеја дека треба да се вакцинира, тука ги исклучуваме децата, калкулациите се за 1.200.000 граѓани, така да до крајот на летото верувам дека ќе се постигне процент кој што, за кој што може да кажеме дека е колективен имунитет. Во меѓувреме, кога се очекува да пристигнат 500.000 вакцини на кинескиот производител Синовак, кај јавност има дилема колкава е незината ефикасност кај мутациите на коронавирусот. За Филипчо нема дилема дека вакцинацијата е клучна во борбата со пандемијата. Мутациите на вирусот сега актуелно и разговаравме со амбасадорот за тоа што се случува во Кина со Делта вирусот. Он кажува дека и покрај тоа што сега има силна интензивна кампања на вакцинирање во Кина, има појава на заболени, меѓутоа со лесна клиничка слика. И тоа е многу битно. За сега не се разговара за дополнителна набавка на вакцини, затоа што има доволно, смета Филипче, најважно е граѓаните да се пријавуваат за имунизација. Се размислува и за теренска вакцинација, таму каде што малку граѓани се пријавила за истата.